Во рамки на подготовките за предвремените парламентарни избори, кои треба да се случат на 11 декември оваа година, Државната изборна комисија ги организира првите семинари за дополнителна едукација на општинските изборни комисии. Денес во Штип обука за општинските изборни единици од изборната единица 3. Целта на овие семинари е членовите на општинските изборни комисии да се запознаат со нивните надлежности, кои што ги имаат од моментот на распишување на изборите па се до завршувањето на изборите, и истите да ги извршат ефикасно и во согласност со законските прописи. Ова е само првиот од серијата од три семинари кои што ќе се одржат за општинските изборни комисии до денот на одржување на изборите. Вториот семинар ќе се фокусира повеќе на работењето, начинот на работење и надлежностите на избирачките одбори, додека на третиот семинар ќе го проследиме едукативниот видеоприрачник кој што Државната изборна комисија го изготвува за едукација на избирачките одбори и ќе поразговараме уште еднаш за ефикасното извршување на надлежностите на избирачките одбори. Членовите на општинските изборни единици треба да ги знаат своите работни обврски за поефикасно организирање на изборниот процес. Секако, општинските изборни комисии веќе завршија со извршување на некои од своите активности, тоа се формирањето на избирачките одбори од нивна надлежност. Следна поважна активност се организацијата за претстојните избори. Тука влегуваат повеќе активности во рамки на организацијата, како обиколка на избирачките места кои што се во надлежност на Општинската изборна комисија, прием на известувањата за гласање на болни или немоќни лица или лица кои се во куќен притвор, прием на изборниот материјал и негово обезбедување од страна на Државната изборна комисија, потоа координативни состаноци со Министерството за внатрешни работи и така натаму. Секако, Државната изборна комисија ќе организира и дополнителни состаноци со сите членови на општинските изборни единици, со цел да се елиминираат евентуалните недостатоци за организирање на предвремените парламентарни избори.